Благодарам. Почитувани колеги, почитувани представници на владата, почитувани граѓани. Сакав да поставам неколку прашања, сите се поврзани за една тема. Ќе пробам да поставам повеќе дилеми и подпрашања, но ќе го концепирам во едно пратеничко прашање, бидејќи се работи за Законот за учебници, односно темата поврзана со Министерството за образование, се разбира, прашањето ќе биде до министерката. Револтот кон новата концепција за реформи во основното образование достигнува голема кулминација од кога се слушна најавата дека ќе се заменуваат печатените учебници со дигитални учебници. Не слушнавме од Министерството, не слушнавме ниту една издржана, убедлива анализа, некој стратешки документ. Што планирате? Како планирате сето ова да го изведете? Некои брзо плети закони стигаат во собранието, се враќаат, но зашто да нема јавна расправа? Зашто за ова да не се говори насекаде? Гледате колку гнев, колку револтирани наставници, родители, студенти, ученици за сите овие реформи постојано ги слушаме секој ден. Јас ве прашувам дали има и образовна и темелна стратегија за се ова што го правите. Бидејќи не ја слушнавме во етер, а слушнавме дека на медиумите дека многу се манипулирало, се шпекулирало за ова прашање. Еве ја не само како пратеник, и како родител на две дечиња, сакам да слушнам од вас дека многу се манипулирало, се шпекулирало за ова прашање. Еве ја не само како пратеник, и како родител на две дечиња, сакам да слушнам од вас детална анализа, сакам да образложите што подготвувате и зашто го повлековте законот, да се разбира потоа го очекуваме со еу знаменце. Додека јас овде зборувам, не знам, претпоставувам знаете дека се собира петиција за укинување на сите овие реформи, поготово за законот за учебници. Додека јас овде зборувам, ученици се гасат на наставата, сакаат да повикуваат на бојкот. Дали е тоа шпекулација или не, вие ќе ни кажете. Додека јас овде зборувам, се најавуваат пресови пред вашето министерство за да покажат револт кон сето она што се случува. Наставниците се гневни, а многу исто така и средношколци, но и оние дечиња во основното образование се револтирани, бидејќи дел од нив ќе не може да ги поднесат сите овие трошоци. Повторно ќе спомнам, ученици се собираат за бојкот, родители се собираат за бојкот, за протести, а гледам дека од ваша страна има една голема ароганција, насила да донесете некој закон со европско знаменце. Зашто го говорам ова? Бидејќи законот што стигна во собрание, можеше сите јавно да го расправаме, можеше да дебатираме, можеше да поднесеме амандмани, нешто да прифатите. Со ова повлекување што го направивте, и вчера чинам на влада сте го поминале со европско знаменце, сакате да покажете дека вие ќе го донесете овој закон со сила. Сакам да објаснам кон граѓаните дека ВМРО ДПМН не најави дека ќе поднесе многу амандмани за овој закон. Но можноста да поднесеме амандмани и нешто да се укочи од овој закон, ќе немаме шанса, бидејќи вие преку злоупотреба на европското знаменце ќе доставите овој закон во процедура и ќе се расправа само 2-3 дена и потоа ќе биде донесен. И тоа е манипулација и злоупотреба на европското знаменце. И ќе ви кажам на крај зашто. Исто така, често слушам, спомнувате многу земји, како Естонија, како големи развиени земји во Европа, Франција, Германија, не знам, Хрватска, каде што постојат вакви модели на дигитализација, но јас мислам дека не е така. Еве, бе молам објаснете дали е вистина дека имаат вакви или слични закони. Мислам дека не ви сте добри примерите. И во толку развиени земји не планираат целосно да преминат на дигитализација. Дали тоа вие ќе го правите постепено или не, треба одговор да дадете. Но што ќе се случи со библиотеките, со книжарите, да е све електронски, да направиме се дигитално, учениците цел ден да бидат пред компјутери, па кога ќе завршат со настава да дојдат дома повторно да учат на компјутер, па да домашните да ги пишуваат на компјутер, па потоа си поиграат со другарите на компјутер. Па кога е времето за надвор, кога е времето за другурување и така натака. Зашто го говорам ова? Говорам ова со разум и со рацио. Направете алтернатива. Дозволете им на учениците и на родителите да имаат алтернатива. Ако сакате дигитализација, никој не е против тоа, но немој да го направите тоа со уцена и закана дека мора така да биде. Може би грешам, ви исправете ме, но барам одговор да објасните целосно што се случува. Не е во ред постепено да ги замените сите печатени учебници.
Веруете ми, не само што ќе има отпор од родители и од ученици, туку печатени учебници сакали не ќе ги има. Едноставно ќе има и никој не може тоа да го запре. Ние како родители ќе обезбедиме. Вие слушам од вашата институција ќе се печатели и така натаму. Ќе се обезбедат ученици, учебници, ви кажувам. Едноставно така треба. А исто така слушнав дека и многу дечиња не можат, претпоставувам со некои бројки од 25.000 до 40.000 деца во основното образование, можеби вие ги знаете подобро бројките, не можат технички помагала да имаат во дигитални за следење на наставата. Но морам да бидам искрен, слушнав една изјава денеска дека сите деца треба да бидат еднакви. Нормално дека треба да бидат и тоа уставот го предвидува дека еднакви услови во образованието треба да имаат. И дека на сите сиромашни дечиња ќе им се помогнело, ќе се обезбедат средства, ќе се обезбедат дигитални и технички средства и така натаму. Кога? Како? Со кои средства? Има ли доволно пари во буџетот? Зашто не покажете научна стратегија, научна анализа, нека дојдат овде во ова собрание сите од фелата, нека разговараат, слушнете ги што имаат да кажат. Слушнете ги пратениците од ВМРО ДПМН што имаат да кажат на ова прашање, што се премногу компетентни. Не ви зборам само како политичар, не ви зборам да направам политиканство до ова. Ви зборувам и како родител, но и темава се крене малце да си има разум. Зашто вака, со ароганција, со гнев, на сила носење закон, веруете, ќе удрите во зид. И не ви го зборувам тоа како подпредседател на ВМРО ДПМН, ви го зборувам како родител. Се собираат групи за неколку дена од 70.000 граѓани, каде што има револт. Гледам и пратеници пишуваат таму од СДСМ, каде што исто им враќаат со револт и со гнев. Значи прашањево го симнавте на да се загрижува секој еден родител, секој еден граѓанин, а најмногу на крајот од денот кој ќе трпи? Ќе трпат учениците, ќе трпат родителите. Ово е општествено прашање. Има многу подпрашања и така натака. Дали планирате од трето, од четврто деление постепено да ги укинувате? Пак ќе ви повторам. Што и да планирате? Ве уверувам дека печатени учебници сите ние ќе се снајдеме и ги има. На било кој начин, на ово или на оне. Дали утре казни ќе препишете? Повторно ќе има. Затоа ние повторно ќе идеме у библиотеки, повторно ќе идеме у книжари, а на крајот од денот ако треба целосна дигитализација, има и моментално книги што се само електронски, па на крајот од денот повторно идете да купите печатено издание. Не брзете, министерка. Не брзете, отворете дебатата. И затоа сите прашања, сега ќе ви ги поставам, а претпоставувам дека може да ги одговорите во едно прашање, бидејќи се работи за иста тема. Ако ви е потребен дополнителен простор за одговарање, ќе ви поставам и дополнително прашање. Значи прашањето ми е да ги концепирате воедно, така по деловникот. Да. Прашањето е едноставно. Дали планирате постепено да ги укинете сите печатени учебници и да ги смените со дигитални? Повторувам, постепено. Односно, кој е новиот пристап кој се промовира во образованието со новиот закон за учебници што го повлековте, а повторно ќе стигне во процедура. И на крајот само да поентирам дека со тоа што го правите, на крајот од денот ставате EU знаменце, дали е тоа манипулација за со сила да помине овој закон. И сега ќе ви кажам дека ако со сила го туркате овој закон со EU знаменце, мислам дека следната недела може ќе добиете и одговор да го тргнете тоа EU знаменце. Благодарам и на крај честит Великден за сите оние што го слават. Благодарам.